да се упати топката во казнениот простор на Јовчевски. Еве токму таква можност, повратна шанса за Вардар и 1-0, Данев. Одличен погодок за Данев. Падна концентрацијата кај фудбалерите на Пелистер и Димитар Данев успева да постигне атрактивен гол овој пат. Андреј Јовчевски не можеше да стори ништо повеќе. Убаво со десна, со посилната нога ја зафати оваа топка Данев и Вардаровиот фудбалер, еве, е автор на најубавиот потег. 21-ва во купот кога Пелистер победи на пенали, а последно реми без голови во Скопје, 23 април 2014, оттогаш минаа 10, а 11-тиот натпревар ќе мине со голови. Еве го, ова е прекрасен на Мато во 50-тата минута. Маестрален гол, одлично ја сврте топката Мато и Вардар доаѓа до предност од 2-0. Покажа дека е одличен голгетер и во натпреварите во Конференциската лига на УЕФА. Даде три гола Рожерс Мато, интернационалецот од Уганда. Грешка на Вардар. Пресечена топка од нововлезениот Наумовски. Еве можност, шанса! 2 спрема 1. Се враќа Пелистер во игра. Погодок на Белим, односно на Белич, Ѓорѓе Белич. Во поблискиот агол, задоволен е од овој погодок Донгмо. Сега тој се излекол на левата страна. Тоа проигрување за Данев, тргнува на дриблинг. Данев прави простор и 3 спрема 1. Го решава овој натпревар. Данев, одличен негов погодок, уште еден гол. Сега со лева, претходно со десна. И Данев е играч на натпреварот досега. Два погодока, овој без асистенција, чист негов гол, одлично создаде простор таму по десната страна. Тоа е се од замените на едната и на другата страна, по пет направија Седловски и Капинковски. Еве нова можност, Кастањеда, 4-1. Погодок на аргентинецот за да ја зачини во 91-вата минута победата на Вардар на овој натпревар. На крајот ќе излезе дека и преубедлива, а пелистерци до 80-тата минута се надеваа дека можат да извлечат реми на гостувањето во Скопје. За Диего Кастањеда.